Во соседниот град Штип започна заедничките подготовки на младинската и сениорската боречка репрезентација на Македонија. Иван Јанев, несомнено најдобриот борач на боречкиот клуб Спартак од Кочани, во моментот по залечената повреда на главата добиена на Државното младинско првенство, им се приклучи на своите колеги од младинскиот погон. Под будното око на тренерскиот двоец Виктор Богданов и Димитар Грозданов, во наредниве 5 дена ќе се работи по 2 пати дневно. Овај почеток на подготовките, кои ќе бидат во неколку етапи, и борачите подготвено треба да го дочекаат младинското европско првенство, кој ќе се организира во Скопје. Во хотелот Изгрев во моментот се сместени 9 борачи од младинската репрезентација, додека останатите членови од боречкиот клуб Балканец се со